إلهي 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 لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. وما لي حيلة إلا رجاء. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. Благодарноста му припаѓа на Севишниот Аллах Субханаху ва Таала, кој што постои без почеток и без крај. Господарот кој што не е сличен на створеното. Господарот кој што постои без место и престо. И сведочам дека Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем е негов роб и пратеник, најчисто створенијата и најсакан од Аллах. Аллахумме, нека биде салават и селам и берекет врз него и врз неговото семејство, врз неговите асхаби и врз сите оние кои ги следат неговите чекори се до судниот ден. Месец Рамазан е познат како султан на 11-те месеци, поради тоа што светата муслиманска книга Куран и Керим почнала да се објавува во овој месец. Месец Рамазан се нарекува и месец на Куранот. Значењето на месец Рамазан и постот како начин на ибадет, богослужба во светата муслиманска книга Куран и Керим се појаснува вака. Месец Рамазан е месец кога започна објавувањето на Куран кој што представува патоказ за луѓето, јасен доказ за правиот пат и одвојувач на вистината од лагата. Тоа Севишниот Аллах Субханаху ва Таала ни го кажува во светата книга Куран Азимушан во поглавје сура Ел-Бекаре, цитат број 185. Понатака Севишниот Аллах Субханаху ва Таала кажува: о верници, постот е ваша должност, како што им беше должност и на оние пред вас. Благодарение на тоа ќе се заштитувате себе си од лошото. Поглавје Ел-Бекара, цитат 183. Рамазанот е дар од Севишниот Аллах Субханаху ва Таала, кој тој го пропишал и на поранешните народи. Но месец Рамазан во овој уммет, во оваа заедница има посебни одлики. Кажал пратеникот на милоста, нека е спас и мир врз него: секоја човекова работа се наградува, доброто дело се наградува од 10 до 700 пати, но возвишениот Аллах Субханаху ва Таала рекол: освен постот, тој ми припаѓа мене и јас за него посебно наградувам, бидејќи тој посточот ги остава своите страсти и храна заради мене. Рамазан е време на пост, молитва, солидарност и милосредие во кој муслиманските верници целодневно се воздржуваат од конзумирање на храна, цигари, алкохол, но и од лоши мисли, идеи и дела. Постот почнува со изгреј сонце, суфур и трае до зајди сонце ифтар. Јадењето и пиењето се дозволени во текот на ноќта. Од постот се ослободени децата, бремените жени, дојлки и болните. Значи, од ова разбираме дека месецот Рамадан нам ни нуди светен амбиент кој треба да се користи во непоколеблива врска со нашиот Творец, со мир со сите, со дарежливост и солидарност со сиромашните, со блискост едни со други.
Овој Рамазан исто така пак не наоѓа во една водрена состојба поради пандемијата COVID-19, така што нашето високо ниво на грижа и прецизна дисциплина е да ги почитуваме сите мерки со цел да се заштитиме од оваа болест. Ке бидат нашата вредност на овој месец, со што ќе дадеме еден голем придонес за надминување на оваа состојба. Затоа нека овој месец биде жива инспирација за подигнување на нашата свест за излегување од оваа тешка и здравствена состојба. Добрите дела во Рамазан посебно се наградуваат, затоа неопходна е посебна мобилизација за овој благословен месец. Во рамките на оваа подготовка и мобилизација неминовно е да се имат во предвид следните работи. Прво, да имаме искрен ниет или пак да имаме искрена намера, чиста намера во постењето на рамазанските денови. Имено познато е дека човековите дела зависат од намерата и затоа пратеникот на милоста Мухамед салаллаху алейхи ва селем рекол: навистина делата се вреднуваат според намерата. Кој ќе го пости месец Рамазан, верувајќи во семокниот Бог, искрено и сметајќи на награда, ќе му бидат простени минатите гревови. Затоа оној кој го сака Рамазанот, затоа оној кој сака месец Рамазан да го спроведе на исправен начин, тогаш мора уште на самиот почеток да ја преиспита својата намера. Дали ќе пости, ќе клања и другите ибадети или пак ритуали ќе ги извршува во името на семокниот Аллах субханаху ва таала и ради неговото задоволство, или пак ќе пости традиционално. Сите постат, па и јас како навика или пак како обичај и така натаму. Друга работа, неопходно е да се направи телбе, покаяние за направените гревови. Возвишениот Аллах субханаху ва таала во светата книга Куран Азимушан рекол: о робови мои, кои сте се огрешили кон себе си, не губете надеж во Аллаховата милост. Аллах сигурно сите гревови ќе ви ги прости. Ова телбе, ова покајување треба да биде искрено и сеопфатно, тоест мора да ги исполнува сите услови на покајување, пред се човекот повеќе да не се наврати на поранешните гревови. Често да го читаме Куранот и да не дозволиме да ни помине Рамазанот без да го проучиме Куранот, па дури и во превод или да одвоиме малку време за исламска литература. Мелек Џибраил алейхиссалам секоја година го преслушувал пратеникот на милоста Мухамед алейхиссалам како учи Куран. Неопходно е Рамазанот да го сватиме како прилика за прочистување на нашите души и јакнење на нашите животни амбиции. Месец Рамазан представува и прилика за генерален ремонт на нашето тело. Затоа еден познат лекар по име доктор Лиетлин рекол: постот представува операција без нож. Единствено од постот може да бидат оправдани старите, болните и безумните. Иако првите две групи мора да дадат напор секојдневно да isхрануваат барем еден сиромашен верник. Исто така исклучок може да бидат бремените жени, жените во период на менструација и доилките. Затоа ги надокнадуваат деновите во кои не постат отпосле. Децата не се обврзани да постат. Сепак, многу деца се обидуваат да постат колку што е можно повеќе пати во текот на детството, во тоа им помагаат нивните роднини. На крај, патниците се исклучени од обврската на постот, но исто како и другите, по нивното патување мора да ги надокнадат за пропуштените денови на постот. Посебни детали околу постот ќе спомнам една изрека од нашиот пророк Мухамед Мустафа салаллаху алейхи ва селем, каде што рекол: во џеннетот има една врата која се вика Рејан, низ неа покрај постачите нема никој друг да влезе. Ке праша: каде се постачите? Тие ќе станат и никој друг освен нив нема да влезе. Кога тие ќе влезат, вратата ќе се затвори и никој нема друг да влезе. Пренесува дека пегамбер салаллаху алейхи ва селем рекол: кој ќе ја помине ноќта на кадар во ибадет, верувајќи и надевајќи се во награда, ќе му бидат опростени претходните гревови. Од Аиша радијаллаху анха се пренесува дека Аллаховиот пратеник, нека е спаси мир врз него, препорачал: барајте ја ноќта на Лейлетул Кадар во непарните ноќи од последните 10 дена од месец Рамазан. Аиша радијаллаху анха вели: го прашав на пратеникот салаллаху алейхи ва селем: што мислиш кога би знаела во која ноќ се наоѓа Лейлетул Кадар, што да проучам во неа или пак што да учам во неа? Тогаш пратеникот на милоста и одговорил: учи: Аллахумме иннеке афувун керимун тухиббул афуе фафу анни, што во превод значи: Аллаху мој, ти си оној кој простува и облагорадува. Ти го сакаш простувањето, прости ми и мене.
На сите муслимани, од мое лично име им посакувам хаирлија и благословен месец. Месецот Рамазан да го поминат во мир, спокој и благосостојба. Го молам Семокниот Бог, без разлика дали се муслимани или немуслимани, да не се очува од лошо. Сите оние кои што секојдневно се борат во болничките кревети за живот, Севишниот Бог нека им подари брзо исцелување и заздравување. Бидете ми еманет на Севишниот Бог кој што постои без место, простор и време.